Во периодот од 14 до 24 март, Општинското основно училиште Илинден се вклучи во европската кампања Get Online Week, која има за цел да го поттикне користењето на компјутерската технологија и интернетот за сите граѓани рамноправно да уживаат во придобивките од новиот дигитален свет. Здружението Отворете ги прозорците трета година по ред е национален координатор на кампањата во Македонија. Оваа година, Здружението во склоп на кампањата „Со здружени сили да ја зајакнеме дигитална Европа“ ја промовираше дигиталната инклузија во соработка со повеќе училишта, јавни институции, граѓански организации и медиуми. Основното општинско училиште Илинден од Крива Паланка во соработка со општината беа дел од оваа кампања со организирање предавање на тема „Интернетот, придобивките и ризиците од него“. Одделенските наставници вработени во Основното општинско училиште Илинден, Живка Стоилковска и Добри Јовевски, кои и во изминатиот период беа активни поборници за доближување на придобивките на модерните технологии и интернетот до своите ученици, како предавачи, модератори ги запознаа учениците од сите образовни институции во општината: Средното општинско училиште Ѓорче Петров, основните училишта Јоаким Крчовски и Илинден и од ученичкиот дом Боро Менков, со целите и задачите на оваа кампања. Интернетот ги поврзува сите компјутери во светот во една глобална мрежа, како што ја видовме на почетокот на презентацијата, правејќи еден од најголемите извори на информации. И на почетокот, кога почнав со вас да разговарам, ви кажав дека сите информации кои што ни се потребни, ние може да ги најдеме на интернет. Јовевски и Стоилковска на презентациите, на кои присуствуваа голем број ученици, детално ја презентираа кампањата и образложија кои се придобивките од постоењето на дигиталниот свет и како да се вклучат во кампањата, пополнувајќи анкета преку Европскиот дигитален бројач. Ќе ги поттикнуваат младите луѓе, младите како вас и малку повозрасните, кои што ќе може да си најдат онлайн работа. Знаете ли што е тоа онлайн работа? Работиме, заработуваме пари, ама не одиме на работа, туку работиме преку компјутерот. Потоа да можеме да учиме, нели, со помош на компјутерот, еве затоа имаме компјутер за секое дете во училиштето. Да се забавуваме, да комуницираме, нели, тоа е ваша основна дејност, така ли? Најважната работа е сите ние да изградиме еден дигитален идентитет и да ја зајакнеме свеста колку е важна безбедноста на интернет. И се надевам искрено дека од оваа работилница или од оваа презентација ќе излезете со нови искуства, нови сознанија, нови идеи како и на кој начин да си го организирате вашиот живот. Бидејќи денес невработеноста кај младите во 27-те земји членки на Европската Унија е повисока од 20%, а побарувачката за вработување лица со компјутерски вештини е во пораст за околу 3% годишно, постојат песимистички прогнози кои предупредуваат дека, доколку не се стори нешто за да се надмине јазот помеѓу моментната понуда на вештини и потребите на пазарот на трудот, до 800.000 места за компјутерски практичари ќе останат непополнети до 2015 година. Организациите Accenture, Liberty Global и Microsoft одлучија да превземат акција заедно со Telecenter Europe, организација која обединува центри за компјутерски вештини и мрежи на библиотеки и ресурсни центри ширум Европа, создавајќи ја алијансата Get Online Week, која се случува еднаш годишно, а ги зајакнува луѓето да ја користат технологијата и интернетот за да ги искористат придобивките од денешниот дигитален свет на можности. Таа поврзува центри за компјутерски вештини, јавни библиотеки, граѓански организации, училишта, компании за информатичка технологија и јавни установи од цела Европа, преку организирање вакви и слични интересни настани, обуки и натпревари кои ја потенцираат суштинската улога на компјутерските вештини во денешното современо живеење. Од почетокот во 2010-та, кампањата Get Online Week опфати повеќе од 500.000 лица во повеќе од 20.000 центри за компјутерски вештини ширум Европа. Преку неа повеќе од 100.000 млади лица за прв пат користеа интернет. Оваа година кампањата има посебен фокус на младите, кои со соодветно користење на интернетот допринесуваат за нивниот понатамошен личен и професионален развој.